Мој штрумфај, доцниме! Само да не почнале без нас. Еј, каде одите? Не сакате изненадување? Е, во тој случај не можам да дозволам убавото изненадување да ми пропадне. Конечно ќе ја чуеме новата штрумфонија во Ц-дур на Велештумф. Сум чул дека е убава. Тогаш мене дајте ми две парчиња. Зборуваме за музика, не за храна. Но музиката е храна за душата. Но душата ми бара две парчиња. Еј! Еј! А сега мојата штрумфонија во Ц-дур. Ен, два, ен, два. Доста, доста, не чини. Не ти се допаѓа моето свирење? Па, не можеме да изведеме штрумфонија во Ц-дур со само еден музичар. Ни требаат и други свирачи. Па, сакаме да помогнеме, Велештумф. Немаме никакви инструменти. Тогаш, не штрумфајте ги. Да, да, може, може. А, ништо, за никаде. Со години ја пребарувам гората, но не можам да го најдам селото на оние одвратни штрумфчиња. Но нема да се предадам. Нели, Азриел? Азриел? Азриел, слези оттаму, имаме работа. Штрумфалчко, зошто и ти не си направиш инструмент? Правам, Велештумф, тапан. Но првин морам да го испразнам садов. Добро, штрумфови, подготвени сте? Подготвени, Велештумф. Тогаш, ен, два, ен, два, ен. Мо штрумфолите почнале без мене. Што е? Мислам дека отсвири неточна нота. Мислиш? Нема проблеми, штрумфови. Почнуваме одново. Ен, два, ен, два. Што е пак? Свирчо, твојава труба. Да, дај ми ја мене. Добра е. Нормално добра е. Можеби поубаво ќе свири друг инструмент. Да, обиди се со овој. Ми текна триаголник. Не го бидува Велештумф. Свирчо, свири фалш. Нека биде диригент тогаш, Велештумф. Одлична идеја, Штрумфета. Еден, два, три. Не се фер. Љубоморни ми се и готово. Што ќе ми се? Ќе си штрумфувам сам. Ете така. Јуј. Каков е овој ужасен звук? Да не е гром? Звучи како врескање на ранец змеј. Или на гневно врескање на џин. Штрумф е! Безобразни штрумфови ни едни. Јас им свирел фалш. Ќе им биде жал што ме инштрумфна од оркестарот. Така е. Имам сјајна идеја, но морам брзо да дејствувам. Имам сѐ што ми треба. Наскоро ќе ги имам и штрумфовите. Донесов одлука. Ќе се вратам во селото. Има да ме молат да свирам во нивната стара штрумфонија, но ќе им речем дека... Ќе им кажеш важи? Кој си ти? Не плаши се. Јас сум Аурора. Добрата. У, ама одвратен збор. Самовила. Кажи ми ја твојата најголема желба, ќе ти ја исполнам. Да ти помогнам. Зар не сакаш да станеш му... А? Ајде, музи... А? Музичар! А, тоа бесполезно е. На штрумфолите не им се допаѓа моето свирење. Но ќе им се допадне со оваа волшебна дрндалка. Ќе свириш умилна музика. О, фала, тетко Самовила, фала. Е, сега побрзај, оди да им ја покажеш на другарчињата. Сега ќе ме одведе право во штрумфското село. двете. О, не. Пак тој. Мразам пак. Се вика Дрндалка. Ќе ви се допадне, слушајте. Што ме иштрумфувате? Ме зафркавате. Што се случи? Ајде, ајде, станувајте сега, Веле Штрумф. Разбуди се, Веле Штрумф. Еј, ова е ужас. Морам да ја пронајдам самовилата. Уху. Мене ме бараш? Гаргамел! После се одмаздата ќе биде моја. Што им стори на штрумфовите? Кој? Јас? Ништо. Ама баш ништо. Ти ги уништи со твојата волшебна дрндалка. Сега ми остана уште. Еј, еј! Нема да остане ни еден штрумф на земјава. Изненадување, рече Стаорецу. И јас умеам да пливам. Бегај колку што сакаш, ќе те фатам. Не можеш да ми избегаш. Ги смачкав сите твои сини другарчиња, а ти си следниот. Оу, оу, ми влезе капче во чевелот. Ау, ама ме здоболе. Леле, ногата! Ух, ми се здрви вратот. Ух, ме боли стомакот и синусите ме фатија и... За штрумф бев готов. Сега да се вратам во селото. Оно ужасно мало чудовиште избега како страшливец. Не е важно. Сигурно се врати во селото. Сега точно знам каде е. Ќе одам право, па ќе свртам десно или лево. Потоа десно и пак. У, не, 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 ја загуби трагата. Ау, ги мразам штрумфовите! Ги мразам! Ги мразам! Те молам, Штрумфете, стани. Ајде, лутко, разбуди се, разбуди се. Алчко, гледај. Торта со фил и цреши. О, џабе, не оди. За сѐ е виновна она штрумфклета Штрумфо. Еј, чекај, чекај. Што магијава ја измислил Гаргамел, сигурно има и лек за неа. Чекајте ме овде, штрумфови, ќе се вратам. Кафези, мрежи, отрови. Поставив толку стапици што мора да го фатам она одвратно штрумфче. Чекај! А! А! Чекај, чекај малку, чекај! Сега да ја најдам книгата со лекот. Штрумфу, те фатив овој пат. Сѐ уште не. Не те слушам, но те гледам. Ќе те згмечам, ќе те смачкам, ќе те сецкам, ќе те цедам. Кога и де, ќе ти излезе душата и тогаш ќе бидеш мој. Ужас, ама длабока бездна. И губам рамнотежа. Да ти свирнам нешто за расположение, чичко Гаргамел. Не, не, немој, немој, те молам. Немој. Подготвен си? Еден, два, немој, три. Немој, те молам. Имај милост. Никогаш нема да бидам лош повеќе. Ти се колнам, те молам, немој. Веле Штрумф вели дека не се штрумфува човек кога е беспомошен. А, не, не. Аха! Волшебни музички инструменти. Еве ја! Дрндалка. О, лекот не е познат. Одвратна дрндалка. Ох, кутри штрумфови. О, кутри штрумфови вечно ќе лежат вака. Сторив колку што можев. Ми остана уште едно да сторам. Во ваша чест ќе ви го отсвирам последниот поздрав. О, престани! Се разбуди! Сигурно, со таа бучава умрените ќе ги кренеш. Значи дека го најдов лекот. Што се случи? Тоа е долга приказна и почна кога Гаргамел ти се преправи во добра самовила? Да. О, свирчо, баш сме ти благодарни. Сѐ е штрумфно што ќе заврши штрумфно. Сега можеме да продолжиме со изведбата на штрумфонијата во Ц-дур. Одлично! Трубата ми е подмачкана. Ау. Ќе ме пуштите да свирам, нели? Па, може да се рече. Значи, ние не можеме да го одбиеме после сѐ што стори, нели? Веле Штрумф, зошто да не? Мајсторче, идејата ти е супер! Текстот го преведе Хорват Жанета. Штрумфуваа артистите Таска Балабанова, Зорица Георгиева, Димче Мешковски и Гоце Тодоровски.